Почитувани граѓани, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ покажува и докажува како се работи во интерес на граѓаните, развојот на стопанството и раст на економијата. Се преземаат мерки и се имплементираат политики кои значат вработување на македонските граѓани, зголемување на вработеноста преку мерки за самовработување и отворање на нови работни места. Во оваа насока, владата донесе оперативен план за вработување за 2026 година, во чии рамки е отворен и јавниот повик за финансиска поддршка за креирање на нови работни места во микро, мали и средни претпријатија, во социјални претпријатија, граѓански организации. Основна цел на мерката е поддршка со вкупен буџет од 332 милиони 650 илјади денари или околу 5,4 милиони евра и креирање на нови работни места. Со мерката, една компанија може да добие поддршка за вработување на најмногу пет лица и финансиска поддршка од 800 илјади денари до 1 милион 250 илјади денари, во зависност од целната група и од бројот на одобрени вработувања. Ова претставува одлична можност за македонските стопанственици кои сакаат да го прошират и развијат сопствениот бизнис со отворање на нови работни места и со тоа да придонесат за економскиот развој и подобрување на животниот стандард на македонските граѓани. Почитувани, по јавниот повик за самовработување, кој беше насочен кон лица што сакаат да отворат сопствени бизниси, мерката за финансиска поддршка за креирање на нови работни места е втора по ред од оперативниот план за вработување за оваа година, насочена кон компаниите.